Кочанското здравство е очајно, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ Кочани. Кочанското здравство е меѓу последните на ранг листата според можности за здравствена заштита. И тоа е резултат на неколкугодишното менаџирање на неспособните кадри на Социјалдемократскиот сојуз. Кочанската болница сѐ до 2017 година имаше над дваесетина возила во возна состојба. Имаше 24/7 лабораторија, рентген и централа. Имаше функционална итна медицинска помош. Со еден збор, имавме функционална болница. Рекоа од ВМРО-ДПМНЕ Кочани. На овие обвинувања од СДСМ вратија. Цели 11 години владееше хаос во здравството, а клиниките се распаѓаа. Лошите политики на ВМРО-ДПМНЕ во здравството резултираа со урнисан здравствен систем, погазени права на пациенти и катастрофално лоши услови за работа на здравствениот персонал. Владата на Социјалдемократскиот сојуз за овие 7 години ја санираше катастрофалната состојба во здравството. Владата предводена од СДСМ го унапредува здравството преку подобрување на условите за престој на пациентите во болница и условите за работа. Возвратија од СДСМ.